Lyon. Господин Иван Хуите, Питър Иван Хуите, кога дойдохте в Автономна Македония, не се плашите дека на граница може да ја вратат? Оти не сте умилени ка една политичка опција тук. Или пак се смени власта, па не е проблем. Други околности. Најнапред да кажам дека беше многу емотивно моето враќање тука во Македонија. Беше емотивно што видов уште веднаш на самиот граничен премин многу луѓе во добро расположение, вклучувајќи ја и граничната полиција. Но секако пред да дојдам имаше определена напнетост како ќе бидам примен повторно во Македонија. Предлогот кој што сега е актуелен и кој што треба да се пушти во процедура на јавна расправа и во собрание е комплетно ваш предлог во соработка и консултации со сите засегнати страни. Тој предлог беше според мене вонреден предлог кој што ургентно беше предложен за време на изборниот процес. Дали е тој соодветен за овој период сега или нема друг избор, мора нешто ургентно се направи? I would say two things. First of all, I believe there is a need for urgent media reforms to really bring the media. Би рекол дека потребата од реформи на медиумите е итна. Дека мора да се вратат на вистинскиот пат медиумите и онлайн медиумите и печатените медиуми. Има многу проблеми во оваа сфера и нивното решавање е итна. Исто така, медиумската реформа е дел од итните реформски приоритети со кои што владата мора итно да се зафати, мора итно да постапува и да преземе решителни акции. Јас верувам дека овој процес на јавни консултации, потоа процесот во собрание, нието каде што ќе има дополнителни дискусии, ќе доведе до конструктивен конечен прилог, кој што потоа и ќе стапи во сила. Final proposal that can be approved by Parliament and can enter into force as soon as possible. Моја мислење дека кој да беше на власт, така ќе се однесуваше кон вас. И сега само да беше на власт, кај нив ќе станавте неумилен. Сега вот како се променете тие улоги, каков е односот кон вас? Дали се сретнате ве со владата, со премиерот, остваривте се? Дали имате некои сигнали, некои средби, макар и неформални, на маргините, со представници на другата опција? First of all, I didn't meet the whole government because. Најнапред да кажам дека не се сретнав со целата влада, немаше време да се закаже таков состанок, а исто така и целта на мојата посета е доста ограничена, така што се офокусирана на медиумите, така што се сретнав со надлежниот министер, со Дамјан Манчевски, исто така се сретнав и со премиерот. Меѓутоа би сакал да кажам и генерално, јас немам намера да провоцирам лутина, никогаш не била тоа моја намера да провоцирам лутина кај некои политичари. Мојата е да бидам конструктивен во дискусиите и во нив да се фокусирам на содржината, а не на емоциите. To focus on the substance and not on the emotions. Мачињата беа символика во вашиот комуниколошки процес во претходниот период. Сега нова влада што ќе биде посоодветно? Канаринци, кучиња, кои домашни миленичиња се иманентни за... I would say first of all I'm also professional, so да кажам најнапред, јас сум професионалец и предпочитам да комуницирам околу содржината и преку документите кои што ги поднесуваме. Но мачењцата стапија во улога како средство за комуникација кога сите други начини на комуникација беа оневозможени. А тешкотиите се јавија кога јас почнав да поставувам тешки прашања околу финансирањето на една политичка партија, околу Заводот за ревизија, околу финансирањето на Агенцијата за електронски комуникации. Тоа беше вистинската причина за вознемирување на некои луѓе во рамки на една политичка партија. И кога комуникацијата е отежната или не може да се одвива, тогаш сликите и хуморот може да одиграат своја улога. Can play and should play an important role. And if I may just add something to that. Исто така, морам да кажам дека многу ми олесни што гледам дека хуморот е вратен тука и на улиците. Например, со таксистот разговарав дека е многу жешко, високи се температурите и рече, не, но јас сум војник на Александар Велики и јас можам да ги издржам сите температури. Така што мислам дека е тоа многу важно. Хуморот е исклучително важно средство да се справите со тешка ситуација. Perfect tool to cope with difficult circumstances. За јавниот сервис, мислите ли дека е изводливо, е возможно да биде независен ако финансирањето му е од буџетот, ако финансирањето не е од независен извор, што беше радио дифузната такса? Јас ќе бидам
саркастичен и кажам до крај, да не се случи некој нов 24 декември, па да мора пратениците новинарите да ги бркаат на клоци за да го изгласаат буџетот, оти ќе останат безплати, како што глумците, ако се сеќавате, протестираа. And it's an interesting question. My feeling is, first of all, интересно е ова прашање, но мислам дека е повеќе техничко прашање, затоа што славната радиодифузна такса е она што ние го нарекуваме наменска такса. Значи, средствата што се прибираат од неа се користат исклучиво за една намена, па под еднакво е лесно владата да отдели одреден процент од буџетот за истата таа намена директно. И мислам дека е совршено можно во такви околности да биде независен јавниот радиодифузер. Владата исто така треба да се согласи и се согласи околу тоа да ја обезбеди таквата независност и да биде посветена не само да ги одобри потребните средства, туку и редовно да ги исплати на почетокот на секој месец, да биде редовна исплатата, редовен трансфер на средства од буџетот за потоа да може да се исплаќаат платите и трошоците, односно за радиодифузерот да може да функционира нормално. So that this can function properly, that salaries are paid on time, every time. Кратко само, да. Имаш некои размислувања, странец да биде директор или да биде координатор на реформите во јавниот сервис? Ја би преферирал од BBC. Не ги знае тука, никој од работените нема емоции, има знаење, има менеджерски скилс, има, и тој може подобро да се справи со таквата состојба. Дали тоа се уште во опција? Кај вас како размислување и воопшто од фидбекот од разговорите со представниците на влада. A briefly on that, this has been discussed before also with the international community. Ова прашање беше дискутирано и порано и сега кој е се уште опција, меѓутоа ова е ваша земја и ваша е одлуката, ваша јавниот дифузер, па вие треба да одберете дали сакате таква опција. Доколку таквата опција е неприфатлива за вас, тогаш треба да се погрижите лицето кое што, значи вашиот државјанин кој што ќе биде на таа функција, да има доволна техничка поддршка за да може да ги разбере прашањата поврзани со управувањето на јавниот радиодифузер и да може соодветно да работи. How you properly manage an important institution as a public broadcaster? Што е променило се од дистанцијата? За пржин, тие преговори, окако си, тие работи ви се убави, ја го спомени се, без разлика колку тешки биле. Дали нешто во пристапот ви променили? Дали ви биле уште пострашен, поагресивен, за да се скрати периодот на таа конвулзија, што го чувствуваа силно и граѓаните во оваа држава? Каде бевте успешен, каде, може би, потврливте, требаше да бидете поинаков во пристапот, со поинакви предлози? Доколку сега, например, требало да го правите тоа, што ви променили? There is always space for evaluation and looking back and to see what you would like or should do in a different way. Секако постои простор за евалуација, за навраќање и за размислување што би можело да се направи поинаку. Кај Пржино верувам дека клучен проблем беше што најнапред беше поставен датумот за избори. А јас секогаш велам дека датумот за избори треба да биде црешата на колачот која што ќе се стави дури од кога сите други прашања ќе бидат разрешени. И сега нешто слично гледаме со локалните избори. Датумот е утврден, а има уште многу други прашања на кои то прва треба да се работи. Тоа беше првата работа, а втората е дека овој процес беше ограничен на 4 партии. Значи, не имаше инклузивност во овој процес. Новинарите не беа вистински застапени, односно јас се обидов да организирам консултации со нив настрана, но тие не беа застапени и на масата кога се водеа преговорите околу реформата во медиумите. Исто така не беше застапено граѓанското општество. Не беа застапени и некои партии од опозицијата, некои немнозински партии, така што тоа е проблем со недоволната застапеност кога овој процес е ограничен, а всушност за него треба да се формира консензус широк, не само на политичко ниво, туку и на ниво на целото општество. This is a problem, I would say, in such negotiations where you need to have a broad consensus, not only at the political level, but also involving the society. Завршиме само. Историјата се повторува како фарса. Може ли сега се случи со да се окрисува мое размислување сега? ВМРО да помене ќе се согласува и ќе го бара тоа што СДСМ претходно го бараше. Например, сега законот или пак одбојноста кон вакуите е голема и тешко дека ќе помина.
There is still a lot of animosity towards me. Свесен сум дека се уште постои анимозитет кон мен, затоа и вака куса мојата посета. Меѓутоа, јас се надевам дека ВМРО ќе се смени и дека ќе почне да делува конструктивно, тоа е мојата главна порака кон нив, бидејќи новата власт нема постојано да биде совршена, така што ќе и треба силна опозиција во собранието. Силна, но конструктивна опозиција. Контакт телефон 397 71